Под венедери протести и блокади на крстосници и улици во Скопје, приватните автобуски превозници се повлекоа. Во попладневните часови ги повлекоа автобусите од булеварот Илинденска, каде беа паркирани откако беа дислоцирани од крстосниците кај Мавровка и Црвен крст. Ваквата нивна одлука уследи откако премиерот Димитар Ковачевски во текот на денот вети дека ќе ги прими на средба само ако ги деблокираат улиците во главниот град. Првиот човек на Слобода превоз, Ленин Јовановски, пред неколку дена се повлече од протестите, но сега излезе да ја соопшти одлуката на превозниците. Сега, како што рече тој, превозниците повторно ќе побараат нова средба со надеж дека премиерот ќе им ги отвори вратите со цел да постигнат договор за средствата што им ги должи град Скопје. Овие протести прекинат и автобусите да се повлечат од блокадите и да се овозможи сообраќајот да функционира како што треба. Ние веднаш после оваа пресконференција ќе изготвиме едно ново барање со кој што ќе биде во контекст на она што го кажа премиерот Ковачевски, кај што ќе ги исполниме сите негови сугестии и ќе очекуваме да бидеме повикани на средба. Но премиерот Ковачевски, освен што побара ослободување на улиците, има уште неколку барања пред средбата. Второ, на тој состанок мора да бидат и надлежните органи од градот Скопје. Зашто? Бидејќи мора да се види пред нив таму дека нема надлежност владата во делот на јавниот превоз во градот Скопје. И трето, се работи за должничко-доверителски односи помеѓу приватни компании и јавно предпријатие во надлежност на градот Скопје. Премиерот истакна дека е против одземање на ингеренциите на градот Скопје, бидејќи тоа би значило враќање на процесот на децентрализација. Приватните превозници од Слобода превоз и Мак Експрес започнаа со блокада на главниот град на 28 ноември, паркирајќи ги автобусите на неколку главни крстосници во Скопје со барање да им се исплати долгот за да можат да продолжат со работа. Во петокот се повлекоа од раскрсницата кај Мавровка и Црвениот крст, а веќе го деблокираа и булеварот Илинденска.